тогаш високи температури. Утоа вчера сме во портокалова фаза, па редно е да зборуваме и да се подсетиме за тоа како треба да се однесуваме на топлото време, се со цел да не доаѓаме до несакани последици по нашето здравје. Овде сме пред итната медицинска помош и за тоа ќе ни помогне доктор Милица Бубало, раководител на итната медицинска помош. Доктор, ќе благодарам што сте заедно со нас утро. Добро утро на гледачите на Алфа телевизија. Да започнеме со тоа како мина вашето денонокие, како мина денонокието во брзата помош и дали се зачистени појавите, односно поплаките од страна на вашите, на нашите граѓани во однос на топлите, на високите температури. 22 интервенции, од кои што 4 сообраќајки, така да може да кажеме дека малку сме помалку од претходните денови, очигледно дека граѓаните не ги слушаат нашите препораки и дека се придржуваат кон нив. Докторке, од вчера сме во порт... Како треба да се однесуваме кога се температурите на 40 степени Целзиус? Значи, ние со години наназад го коментираме сето тоа и го укажуваме кон граѓаните дека во текот на кога се вака високи температури многу предходни пати, дека Скопје е карактеристично по то, долги, топли, баш однака жишки лета, поради преголемиот асфалт. Значи, препораките се следни дека од 11 до 17 часот да не се излегува во најжешкото, значи кога е најтопло, посебно ничарите, значи постарите луѓе, па и секоја друга возрастна популација, да се избегнуваат физички напори, значи физички активности премногу во тој период. Доколку имаме потреба да излеземе, во тој случај да се трудиме да носиме лесна, светла облека, памучна облека, обавезно да не биде покриена главата, значи тило, дали со шапка, дали со чадор, кој како хидрирањето, тоа веќе 100 пати сме го кажале, значи пиење на доволна количина на течности, тоа е нашата препорака. А кои се најчестите поплаки за кои што се жалат граѓаните на вашите телефонски јавувања? Значи, секаков тип на симптоми пријавуваат, зависно од здравствената состојба на пациентот, може да бидат вртоглавици, главоболки, покачен крвен притисок, па дури и градни болки, значи, све, буквално е све. Би сакала да искористам приликата да ве замолам да се подсетиме што е она што можеме сами да си помогнеме, она прва помош која што можеме сами да си ја направиме или да му помогнеме некому ако му се случи од топлото време. Во какви ситуации можеме да реагираме ние без да ја бараме брзата помош? Значи, доколку на било кого му се случи, значи во поради топлото време, а исто така може да дојде до слушување при нагла промена на температурата, односно влегување во јако климатизирани простори каде што имаме 15-17 степени на температура. Или влегување во автомобил? Да, или влегување во автомобил кај што внатре во 60, надворе 40. Така да доколку такво нешто не се случи во тој случај било кој од нас, значи треба да го тргнеме на страна, да го раскупчаме, да ја собличиме, мислам колку што можеме да го ослободиме, нели ако носи премногу на себе облека, да го почнеме и пополика да го хидрираме, обавезно, значи, по, на сенка. Не во директно во ладна просторија, тоа да го расчистиме моментот, значи, под сенка и едноставно да ја пратиме состојбата. Доколку се исплашиме до толку, сипак може да искористиме линијата 194 за совет, затоа што на таа линија седат дежурни доктори кои што се долгогодишно искуство, едноставно и они ќе дадат совет како да постапите во дадената ситуација со пациентот, ако има потреба, прашањата што ќе ви ги поставуваат на телефонот, што треба да ги одговорите, они ќе проценат дали има потреба да испратат екипа или ќе завршите само со совет од нивна страна како да постапите во дадената ситуација. Докторка, ме радува тоа што споменавте на почетокот дека вашето денонокие е минало мирно во однос на поплаките од топлотниот удар и високите температури. Дали тоа значи дека низ годините научивме како да се однесуваме? Дали ги почитуваме овие препораки кои што ги пропишува и Министерството за здравство? Што вели вашето искуство?
А јас мислам дека вики им станав недосадни на граѓаните со препораките си која година едно ти исто го повторуваме постојано и мислам дека вики граѓаните сами сето тоа го абсорбира во себе и едноставно се придржуваат кон сето тоа. Така да, една голема благодарност до нив и се надевам дека ќе имаат разбирање и за нас, заради тоа што, како што кажувам, сите користиме летни одмори, па и нашите екипи користат летни одмори, ние сме со еден намален број на екипи и така да треба да сме спремни да интервенираме за интервенции кои што се итни, значи, кај што стварно сме потребни, да не се трошат ресурсите на непотребни интервенции, за кои што можеме ние сепак, нели, да, ако ги запазуваме препораките, нема да има потреба да викаме 124. Да, една од препораките гласи за работодавците кои што имаат бремени жени или оние повозрастни граѓани, исто и тие се заштитени, хронично болните се заштитени, да апелираме и до работодавците да бидат совесни во овие во оваа протоколова фаза. А така е, да, не треба едноставно во тој временски период што го посочивме од 11 до 17 часот, сепак никој да не биде изложен на високи температури. Јас сум ви благодарна многу за овој разговор, ви посакувам добро здравје и да се гледаме за убаво. И јас исто така, све најубаво. Да, и се надавам дека следната фаза кога ќе се... ...те зборуваме за нешто убаво со докторката. Искрено се надавам дека опативме низ кус разговор, оно што е клучно значено, подсетивме како треба да се однесуваме на топлото време, доколку може би имаш некоја прашање од студио, ојли? Ви благодарам Бела на овие информации, тебе секако и на твојата гостинка. Јас само уште неш да подсетам дека денес температурата ќе се искачи до 42 степен.